Овој мој поздрав, почитувани дами, ќе го почнам со едно искуство што го имав со дел од вашите колешки, една убава приказна, кога пред 3 години, во 2017 година, поминав еден месец на инфективното оделение, инфективната клиника во Скопје. Имав можност да запознаам голем дел од вашите колешки кои што работат таму. Ми беа многу голема поддршка, ми станаа пријателки, беа со мене цело време, си муабетевме, се грижеа за мене, едноставно тогаш имав шанса да видам на дело што значи да некој ја работи вашата работа, колку е само таа човечна, хумана и колку треба да имате со сите нас многу живци, ако може така да кажам, за да не издржите додека престојуваме таму каде што работите и каде што се грижите за нашето здравје во болниците. Чувајте се, останете храбри, останете борбени и почитувајте ја својата работа, бидејќи имате навистина многу благородна и хумана работа. Нека ви се среќни овие денови, нека ви е за убаво работата и се разбира, следниве видеа за поддршка што ќе ги правиме, да ги правиме во едно друго, поубаво време.